На денешниот состанок на Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот, кој се одржа во салата за состаноци на Општина Кочани, членовите најпрвин ги информираа присутните дека пионерскиот семафор нема да се одржи, бидејќи мандатот на Републичкиот совет за безбедност истекол, а поради изборната кампања не може да се формира нов. Поради тоа оваа година нема да се одржи ниту општинскиот, ниту републичкиот натпревар. Републичкиот совет на безбедност на сообраќајот добивме информација дека поради негово истекување на мандатот, оваа година нема да се одржува општински детски семафор. Значи, известени се сите претставници од училиштата дека оваа година нема да се одржува детски семафор во училиштето. Покрај ова, членовите расправаа по повеќе значајни точки на дневен ред, меѓу кои за зголемување на свеста кај учесниците во сообраќајот, особено мотоциклите, велосипедите и пешаците. Исто така се разговараше и за престојните активности кои ќе се преземат за подигање на свеста кај учесниците во сообраќајот. Согласно предвидените активности на Општинскиот совет за 2019 година, одржување на акција на Недела на безбедност во сообраќајот, која што ќе ја одржиме од 8 до 12 април. Тука, значи, категорија на опфатени учесници ќе бидат пешаците, велосипедистите и мопедите. Очекувани резултати, значи, од оваа акција ќе биде, значи, подигање на јавната свест на сите учесници во сообраќајот, а посебно, значи, апел ќе се стави на учесниците на возачите на мопеди кои што се малолетни, со тоа што од страна на полицијата ќе бидат најпрвин опоменувани, а посебен апел ќе се даде на нивните родители, бидејќи со таквото учество на таа категорија на учесници во сообраќајот следува санкција и за родителот на малолетните деца за неносење на заштитен шлем. Општинскиот совет за безбедност во сообраќајот расправаше и за временско ограничување на дотур на роба на неколку локации во градот. Ограничување на доставата на роба во централното градско подрачје. Тука, значи, најпрвин наш предлог ќе биде да се опфатат улиците Кејна Револуција и Маршал Тито. А наша задача ќе биде во разговор со сопствениците на трговските дуќани. Сите овие предлог точки ќе бидат разгледани од страна на советниците и ќе бидат поместени на дневен ред на некоја наредна седница.